Земјоделците имаат нова можност да инвестираат преку ИПАРД 2 програмата, која на располагање става 9,6 милиони евра за проекти преку мерката 7. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Аријанит Хоџа ги повика денеска добро да размислат и да не губат време за нови проекти. Средствата од овој јавен повик се наменети за поддршка на инвестиции кои ќе придонесат за да стимулираме развој на економски активности во руралните средини и руралниот туризам. Појасни Хоџа, со овие безмалку 10 милиони евра заинтересираните може да направат многу, бидејќи 65% од инвестицијата ќе бидат обврска на државата. Главната цел на оваа мерка е поттикнување на вработувањата, зголемување на економската активност во руралните средини. Изјави Никица Бачовски, директор на Платежна агенција. Приоритети од оваа мерка поддржани се инвестиции во алтернативно земјоделско производство на прехрамбени и непрехрамбени производи и слично. На повикот може да се пријават и физички и правни лица кои се во рангот на микро и мали претпријатија. Висината на финансиската поддршка е од 1500 до 1 милион евра.